Средношколците и основци во Тетово повторно излегоа на улица да го изразат несогласувањето со одлуката на Министерството за образование. На крајот од учебната година во училиштата да се спроведе екстерно тестирање на стекнатите знања. Ставот на учениците кои со протестен марш продефилираа по главните градски улици е дека надворешната проверка на знања нема да биде во полза ниту на професорите, ниту на самите ученици. Се собравме пак во поголем број да протестираме повторно за екстерното тестирање. Со последни напори, значи, ќе се бориме против екстерното тестирање и се надеваме дека ќе биде укинато тоа тестирање. Денеска се, значи, повеќе националности, се бориме заедно за едно нешто, градиме соживот, сите заедно, значи, одиме против екстерното тестирање. Значи, сите имаме една корист од тоа. Ако не успееме да направиме нешто, се дека понеделник повторно да се прави протест пред министерство, во 7 часот на Сабајле е закажан тој протест. Екстерното тестирање се најавува од 2009 година. Досега во неколку наврати се спроведуваше како пробно во одделни училишта и по неколку предмети. Иако беше најавено, учество на масовен протест против екстерното тестирање во петок на 24 во Скопје, тетовските ученици нема да искористат можноста да се приклучат, поради, како што рекоа, необезбедување финансиска поддршка за превоз од страна на локалната самоуправа.